Почитувани, и денеска сме сведоци дека Социјалдемократскиот сојуз на многу групи некултурен начин се обиде да ги повтори оние измислени тези со кои што се обидува да ја убеди јавноста по принципот дека 100 пати повторена лага ќе стане вистина. Така се обидуваа со укажувањето дека проектот 2014 кошта 200 милиони евра, иако владата на Република Македонија многу прецизно покажа дека проектот ќе кошта некаде околу 80 милиони евра. Сега се обидува да излажат македонската јавност дека овој проект според нив ќе се реализира до 2018 година. Тоа не е така, тоа не е точно, поради тоа што 8 години за кои што сметаше премиерот се сметаат од 2007 година до 2014 година. Буџетот во буџетите на Република Македонија од 2007 година имаше средства со кои што беа предвидени и веќе се реализираат изградба на околу 9 објекти на плоштадот во Скопје и на најблиската околина, а 2 или 3 од тие објекти се веќе во завршна фаза. Тоа е доказ дека проектот Скопје 2014 е започнат во 2007 година, а ќе се реализира до крајот на 2014 година. СДСМ очигледно увиде дека за овој проект владата на Република Македонија доби широка граѓанска поддршка поради повеќе причини, поради естетските придобивки, поради практичните придобивки, меѓутоа поради економскиот бенефит, поради тоа што со реализација на овој проект ќе бидат ангажирани поголем број на фирми од градежништвото и огромен број на работници од тој сектор. Ние нема да ги коментираме некултурните искази од страна на колегите од Социјалдемократскиот сојуз, меѓутоа не можеме да се начудиме за неморалниот и неетичкиот однос од страна на СДСМ спрема стечајците, спрема млекарите и спрема сите други загрозени категории на граѓани кои што успеваат во секој свој политички памфлет да ги внесат, а забораваат дека токму Социјалдемократскиот сојуз е политичката партија која што ги создаде сите проблеми и ги создаде и стечајците и проблемите на млекарите и огромен број на популациони групи во Република Македонија кои што не добија никаков бенефит во 15-тината години кога на власт беше Социјалдемократскиот сојуз. ВМРО ДПМН, напротив, во овие неколку години се обидува да реши многу проблеми, најде 100 милиони евра за инвестиции во земјоделието, најде 60 милиони евра за инвестиции во здравството, најде средства за помош на стечајците од државните компании во Република Македонија, ќе продолжи и понатаму да се грижи за сите сегменти во македонското општество. Благодарам. Дали може реакции за набавките медицински? Значи за тој прес Министерството за здравство ќе има своја реакција.